Наместо денес да даваме субвенции во земјоделието, што мислам е тотално погрешно, и некои субвенции нормално се даваат на неправи земјоделци, и тука нешто постои некој криминал и луѓето што се одговорни за давање на овие субвенции, тие одлучуваат, одредена група, Министерството за земјоделие, не е ни битно кој одлучува, и добиваат одредена група на луѓе, но сите тие не заслужуваат да добиваат субвенции и субвенциите сами од себе не се доволни. Ако ти на литар млеко му даваш 5-6 денари, а млекото му го откупуваш за никакви пари или воопшто пченицата и така натаму, не може да ги спаси земјоделците. Ние затоа викам, овие задруги треба да постојат и како демократи предлагаме, кога зборуваме за земјоделието, две најважни работи. Државата, додека го зајакни земјоделството за наредни 5, 10, 15 години, до 20,